Како бренд што поврзува генерации и никако го следи развојот на витаминка, се решивме да направиме наградна игра за производи од брендот Стоби. Бренд број 1 во Македонија, вели Владимир Трпановски, комерцијален директор на витаминка. Стобиранка, биди првиот собственик на најновиот Toyota CHR хибрид во Македонија. Вози Toyota Yaris, освои скутери, ховерборди, смартфони, таблети, телевизори и уште 420 други награди. Првото големо излекување е на 23 октомври, а сите информации ќе ги најдете на стобиранка.мк. Стобирај и вози! Еве вака започна приказната за наградната игра на витаминка, а на 23 октомври се случи првото извлекување. Автомобили, скутери, хаверборди, телевизори, таблети и уште многу други награди се дел од големата наградна игра. Учество и можност да добијат некоја награда има сите оние кои има испратено 5 празни кисечки од Стоби производите. Нашата екипа беше на лице место за време на извлекувањето, а Христијан Печијарески, кој е представник од Витаминка, не потсети на правилата и ни кажа кој ќе се погрижи за регуларноста на извлекувањето. Значи, потребно е 5 празни кесички од било кој вкус и било која грамажа на Стоби Флипс, Чоко Стоби и Стоби Стикс. Колку е заинтересираноста, колку пликови има тука во купа? Заинтересираноста е голема, тоа се гледа по бројот на пликови, околу 70.000 негде пликова. За регуларноста на извлекувањето се погрижи 6 члена комисија. Душица Неделковска, представник од Витаминка. Христијан Печијарески, исто така представник од Витаминка. Снежана Видовска, нотар. Емилија Кьорнакова Георгиевска, представник од маркетинг агенцијата Division. Никола Николовски, представник од Тојота. Шестиот член на комисијата беше Дијана Јованова, која што беше избрана од страна на Facebook фановите на Стоби Флипс за нивен представник. Освен што беше член на комисијата, Дијана се доби награда таблет. Дали кога испрати фотографијата, мислеше дека токму ти ќе бидеш главниот добитник на овој таблет? Па не, јас не очекував, но ете се случи на убавото нешто со Стоби Флипс. И сум многу благодарна за добиениот таблет. Се надевам дека ќе има уште многу вакви награди, мислам, и сите оние кои што имаат желба, нека испратат такви фотографии. Извлекувањето на автомобилот Toyota Yaris. Игор Стефановски иџе ја имаше таа можност да го извлече добитникот на овој прекрасен автомобил. Господине Чета. Да, повеќе. Добар ден, витаминка се јавува. Како сте, господине Четан? Добри? Добро, вие добри сте. Ами ние добри сме, на жалост треба да ви информираме дека влеговте во финале за Тојотата, ама загубивте и ќе ви дадеме Леново смартфон. Смартфон, така? Па смартфон се, тоа е. Ба да, се ви сакам Тојота, бе брат. Абе брат, сакам и јас, ама тоа е се, шо да правиме? Ништо, господине Четан, па и тоа не е страшно, нели? Смартфон, да, смартфон, кој ти го дава? Пала, пала, много ви благодарам. Не знам како би процедурате да... Процедурата е вака, само момент, господине Четан, ми јавува дека... Само момент, само... Господине Четан, па вие добивте Toyota Yaris! Па, вистина! Највистина! Не верувам. Да напоменеме дека сите неизвлечени пликоа од првото извлекување ќе учествуваат и во второто, а сите неизвлечени пликоа од првото и второто извлекување ќе учествуваат и во третото. Второто извлекување е на 27 ноември, третото на 25 декември, а главната награда во третото извлекување е Toyota CHR Hybrid. Затоа, не размислувајте многу. Пратете 5 празни кисички од Стоби производите, може би токму вие ќе бидете следниот добитник на некоја од овие награди. Среќно!